направив еве понова кандидатура за градоначелник. Тука ќе имам овај пат за новитет, ќе воведам една листа на советници кој што ќе ми даде подршка за она што знаете. Значи, подршката на Советот е неминовна, не дека ја немав во овај период од 4 години, но сепак се одлучив да направам една советничка листа за се она што ќе го зацртаме како програма да биде 100% реализирано. И денеска, точно на овој голем ден, 21 година постојање од Обштината, денеска, значи, ќе поднесам и кандидатурата, повторно независна кандидатура, подршка од, од граѓаните на Обштина Могила. Ја очекувате? Па сигурно очекувам и во на размислување предходно, значи дали да учествувам на овие избори, би рекол бев натеран од самите граѓани дека го заслужувам тоа, дека имаат верба граѓаните на Обштина Могила и мислам додоку ја добијам довербата на овие избори дека ќе се залагам максимално за се она што би рекол не е направено и она што го очекуваат од мене дека заеднички со сите граѓани и со оние против кандидати кои што ќе бидат, мислам дека ќе помогнат сите да она што го имаме зацртано за развојот на нашата општина дека ќе го направиме заеднички. Сам не би можел ништо, но заеднички со поддршката на сите граѓани би рекол дека Могила ќе биде по-просперитетна општина.